Петре Шилегов заминува од функцијата градоначалник на Скопје со речиси нова зграда во Скопски Карпош. Само Петре Шилегов успева со чиновничка плата да дојде до коренито реновирање на речиси нова зграда од семејна куќа во Скопски Карпош. Само на Шилегов му успева со буџетска плата како градски чиновник да дигне над 300 квадрата луксузна куќа во Скопје. И тоа само после две години откако својот луксуз го зголеми со куќа, вила на Маврово. Почитувани, Петре Шилегов го зголемил своето богатство за половина милион евра за 5 години. Ова е истражување на Скуп, објавено, тоа е Центар за истражувачко новинарство, објавено на крајот на 2019 година. Истражувани се разликите во анкетните листови, па се вели, градоначалникот на Скопје, Петре Шилегов, за 5 години се збогатил за цели 417.000 евра. Ова е тоа и визуелно покажано. Или поинаку кажано, Шилегов во просек станува побогат за 83.000 евра годишно, односно секоја година за нови 83.000 евра зголемен луксуз. На функција дошол со имот од 915.000 евра, сега тежи над 1.300.000 евра пријавен имот, но прашање е дали сè е пријавено. Почитувани, според анкетниот лист на Петре Шилегов, тој денеска тежи, само вака како што е пријавен, над цели 1.300.000 евра. Цело богатство, само и само од чиновничка плата, имајќи предвид дека од 2014 година Шилегов мора да е само на буџетска плата. Само во Македонија за градоначалник има истражување дека годишно станува побогат за 83.000 евра, а станува збор за градоначалникот на град Скопје во заминување Петре Шилегов. А тоа богатство веројатно е поголемо, имајќи ги предвид нелогичностите. Реков, во моментов реновира куќа од 36 квадрати во Скопски Карпош, семејна зграда, која што според соседите е подоста луксузна. Почитувани, луксузната куќа во Маврово на Шилегов, тој ја пријавил со вредност, според анкетниот лист, за 55.000 евра. Тоа, почитувани, е невозможно, имајќи предвид дека тоа е куќиште од безмалку 300 квадрати. 300 квадрати, луксузна вила на Маврово, купена како градоначалник на Скопје пред само 2,5 години. 300 квадрати на Маврово, на два ката од по 125 квадрати, плюс површина со приод од по некои триесетина квадрати, вреди, според Шилегов, само 55.000 евра. Одиме понатаму. На анкетниот лист, како што вели, на дополнет од Петре Шилегов, тоа се овие две страници, едноставно нема автомобил. И тој Мерцедес, кој што го имаше пријавено на првиот негов од само една страна имотен лист, веќе го нема, затоа пак, исто како за вилата на Маврово, јавноста за неговата состојба, имотна состојба, од аспект на возен парк, дозна од една истрага, кога се кажа дека биле оштетени, изгребани, внимавајте, два луксузни автомобили на Петре Шилегов во 2018 година, два луксузни автомобили марка Ауди, чија заедничка вредност изнесува најмалку неверојатни 95.000 евра. А тоа го нема во анкетниот лист. И двата ги нема, а одиме понатаму, тоа не е сè. Во 2019 година, Петре Шелегов, самиот на пресконференција, не само што не зборува за овие два автомобили, луксузни Ауди, од марката Ауди, туку порача дека на работа Петре Шелегов оди со електричен автомобил, а ни таков нема во неговиот пријавен имотен лист. Ќе го потсетам Шилегов, тоа стануваше збор на тема околу загадувањето во Скопје, па беше прашан со што сте дојдени на работа, Шилегов одговара: со електричен автомобил, што не загадува, иначе во текот на денот или се движам со електричен автомобил, или се движам пешки ако е некаде блиску, цитат Петре Шилегов, 2019 година. На сето тоа, можете да го пресметаме и она што е пријавено во имотниот лист на Петре Шелегов, овие анкетни листови, таму има четири станови пријавени во Скопје, сите на атрактивни локации, со површина од 65 до 85 квадрати. Само во стамбени квадрати Шилегов во Скопје поседува над 300 метри квадратни, со просечна цена од 1100 до 1150 евра квадрат, тоа е над 330.000 евра само во стамбена површина. Шелегов пријавил 8 милиони денари вредно злато и часовници, 3 милиони во уметнички слики и што ли уште не од луксузи. Почитувани, Скопје и Македонија тонат во сиромаштија, Скопје и Македонија тонат во скапотија, тонат во смет, тонат во отпад, само ликови како Петре Шилегов го зголемуваат личниот луксуз. Да потсетам, Петре Шилегов заминува од функција со речиси нова зграда во Карпош, на среде мандат како градоначалник се здоби со луксузна вила на Маврово од над 300 квадрати. Почитувани, нема полошо од СДСМ, нема полошо од Шилегов за Скопје. Ви благодарам.